и со изборите, одеднаш се пуштија мерките. Трябваше постепено да се пуштат и после тешко можешме да се вратиме у нормала, бидејќи јули беше навистина, имаше експоненцијален раст во јуни и второ, луѓето како во соседството, како што се кажа, некои и предвидуваа дека во јуни ќе заврши, готово. Пројдоа 100 дена, ајде сега одиме да се забавуваме и тука се испушти, мислам, моментот. Ке имавме оваква ситуација, меѓутоа, секако ќе беа бројано на сморни случаи многу помал. Говорат дека и во така да вториот дел од овако се испушти работата, требаше да се мерките да бидат по-споро отпуштени со контрола и најќи го менталитетот требаше едукација. Ние кажавме, е, сега ќе го едуцираме народот, од која пройде и Великден и Бајрам. Е, сега касно да го едуцираме, требаше да го едуцираме порано. Тој мај месец, односно почеток на мај, беше главниот проблем што се случи кај нас. Ги девалвиравме сите строги мерки предходно.